Почитувани, градоначалникот на општина Шуторизари и председателот на Совет на општина Шуторизари на денешната седница на Советот на шверцерски начин во очи на големиот муслимански празник Рамазан Байрам сака да задолжат општината со 8 милиони денари за наводен проект доградба на општински ресорен центар. Јавно ги прашуваме двајцата, горе споменати функционери, дали водат општина или невладина организација? За која намена ја задолжуваат општината? За народот или за невладина организација Ирис и Романо Чачипе? Ги повикуваме советниците да се запрашаат за чии интереси се задолжува општината со близу 135.000 евра за капитален проект или за лични интереси на Ирис и Романо Чачипе, зад кои стојат градоначалникот Курто Дудуш и председателот на Советот на Општина Шуторизари Сеат Исмаил. СДСМ преку својата советничка група ќе се спротивстави и ќе превземе се за ова одлука да се спречи, која е на штета на граѓаните и истата да не биде донесена. Од овде упатуваме порака до одговорност за сите кои ќе подржуваат таква одлука, и тоа незаконска. Истовремено ве повикувам да земете кадри од овој велелепен дивоградба објект, покрај тоа што е дивоградба, се гради на државно земиште, истовремено и се краде и струја. Ги повикувам институциите, јавноста, јавното обвинителство, под опрен глас да поднесе кривична пријава за сторителот на вакви тешки кривични дела. Благодарам.